Со асфалтирањето на патниот правец до селото Лешки се создадоа реални услови за заштита како на старите селски куќи, така и на старата училишна зграда, во која со години наназад не се изведува настава. Наместо да стои празна и да се распаѓа од забот на времето, истата може да биде претворена во едукативен центар за изведување настава во природа или пак друг вид на активности. На оваа тема советникот Сашко Стефановски со укажување. Сега кога локалниот пат до село Лешки е асфалтиран, мислам дека овој крај постепено заживува и мене посебно ми остави впечаток и со големо жалење училиштето во селото Лешки. Еве, тука само една фотографија ви носам. Дали може да се случи нешто, мислам да се стори, како што беше со училиштето во село Јастребник? Значи, дали да се претвори, тука веќе нема деца, значи, дали да се заштите некако? Дали ќе биде етно куќе, дали некој дом на урбаната заедница, дали ќе служи за настава во природа на децата? Меѓу тоа, во ваква состава, мислам дека не треба да стои, целото е руинирано, па ако може во тој дел, ако не сега, нели, наредната година, да го искористиме асфалтниот пат, па да прошетаме до таму, бидејќи овој оджак, гарантирам дека овоам беше последно зима. По училишната зграда во село Јастребник, која е заштитена со проекти финансиски средства од италијанската влада, да се надеваме дека и овој објект на старата училишна зграда во село Лешки ќе биде заштитен и спасен од уништување.